Денеска имав можност и задоволство ми беше да присуствувам на оваа дебата, организирана од страна на Институтот Ван дер Штул, посветено на 10 декември, Денот на човековите права, на која присуствува голем број на професори и претставници од институции кои за надлежност ја имаат заштитата на човековите слободи и права. Добро е што овој ден е под мотото на во оваа година дека 365 денови заштита на човековите слободи и права. Дојдовме до заеднички заклучок во дебатата дека во Република Македонија има конципиран систем за заштита и инструменти и механизми. Системот има недостатоци, кои недостатоци треба да се надградат, дека и при надградбата на правниот систем треба да се имаат предвид многу околности, не треба забрзано да се донесуваат правилата или надградбата на системот. Од друга страна, дојдовме до заеднички заклучок дека за поефективна заштита на човековите слободи и права на нашето општество и треба многу што. Поготово затајуваме или сме назад по однос на тоа што значи имплементација на законите, капацитет на институциите за спроведување, недостасува доволен дијалог, доволна размена на искуства, доволна комуникација и меѓу институциите за спроведување и заштита, но секако и меѓу заедниците во Република Македонија. Нашето општество има потреба од поголема транспарентност, од поголема комуникација на заедниците, од поголема толеранција. Така да посакувам вакви средби да се организираат повеќе, затоа што тоа е за градење на подобри односи меѓу заедниците, меѓу граѓаните, институциите и така натаму.